По 19-ти пат, најмладите и најстарите ракометари, оние кои ја испишаа и оние кои ја пишуваат историјата на штипскиот, но и македонскиот ракомет, се собраа на традиционалната ракометна средба на генерациите. Тука се насобрани генерации, генерациски различни, од пионери до пензионери, да го одбележиме овој ден, овој е празник на ракометот и настојуваме така секоја година да не направиме прекин на овој натпревари. Помладите имаа можност да добијат совети од некогашните легенди, додека постарите уште еднаш се потсетија на најубавите ракометни денови. Ние у калта играме. Играме на стадионот, на тамо кал до колена. Нема да веруваш, немаше како да се избиеме. Тај што ќе останеше последен, си одеше калив. Секој помпа, помпата помпа, избие се, последен кој ќе му помпа. И се менеме и тоа. Е, сега разликата е друга. Тогаш ние немаме услови, а имаме пари. Иако Текстилец не бележи најдобри резултати во ракометната лига, сепак оваа традиционална средба на генерациите се одржувала и ќе се одржува без разлика на околностите. Средба е чест и поштување да се собереме ние сите вака постарите, да се подружиме, да се потсетиме малку на старите времиња. Имаме доста поминато убави и лоши времиња и се така. И оваа година, најмладите и најстарите заедно одиграа неколку натпревари, но акцентот беше ставен на дружењето, а не на победата. Пример кој што Текстилец не треба да го следи во првенствените натпревари.